Некогашниот повеќе кратен ракометен шампион Металург веќе втора сезона не е на ракометната мапа на Македонија, но во автокоманда однова ќе се пее само еден Металург. На ракометната сцена се враќа Металург РА, кој ќе се надпреварува во првата ракометна лига. Екипите на Металург РА Јуниор Кисела Вода се фузира во еден клуб и со заеднички сили ќе се надпреваруваат во првата лига, а со тоа и да го вратат клубот како во најдобрите денови кога гореше автокоманда во сината боја. Телевизија Емнет разговараше со претседателката на Металург Зорица Блажевска на повеќе теми околу клубот, плановите за тековната сезона, како и за следните сезони, играчкиот кадар, стручен штаб, подготовките и најважно финансискиот дел. Изминатиот период во медиумите слушавме и читавме разни информации околу судбината на Металург и околу неговата иднина. Се зборуваше за разни комбинации и фузии. Блажевска вели дека разговарале за враќање на Ристо Чокре во Металург со цел за екнување на водечкиот тим и со тоа Металург конечно да се стабилизира. Во право сте, устана сцена новинарски шпекулации, а тоа се случува кога непроверени информации се пуштаат во етер. Барем јас сум личност отворена и искрена со новинарите, кои исклучително ги почитувам, особено откако имав прилика последниве неколку години да соработувам и да се дружам со нив. Сепак не беше измислена приказна. Разговаравме за враќање на Ристо Чокрев во ракометниот клуб Металург со цел за јакнување на водичкиот тим како искусен професионалец и вистинска енергија за Металург. Идејата ми е да вратиме имиња во Металург, кои своевремено нешто значеле за клубот во стручен штаб и управа. Имаме време, никаде не брзаме. Ке видиме како ќе оди тој процес. Целта на Металург за новата сезона, како што вели Блажевска, ќе биде пласман во Суперлигата, но не брзаат, сепак ќе одат чекор по чекор. Најпрво сакаат да го стабилизираат клубот, а потоа да се вратат на врвот. Припремите се во тек, како што вели Блажевска, таа е задоволна од атмосферата во екипата, а во новата сезона шанса ќе добијат млади македонски играчи, пред се оние кои останаа во Металург од минатите сезони, како играчите од Јуниор Кисела Вода, засилени со неколку играчи од други македонски клубови. Целта на Металург за оваа сезона е влез во Суперлигата. Се надевам чекор по чекор без некои посериозни потреси, ќе се стабилизираме во следните две сезони па ќе се вратиме на врвот. Оваа полусезона одлучив да дадам шанса на младите македонски играчи, пред се кои останаа во Металург од минатите сезони, играчите од Јуниор Кисела Вода, засилени со неколку играчи од други македонски клубови. Припремите се во тек, очекуваме двајца играчи да ни се придружат деновиве, па штом бидеме комплетни ќе ги поканиме медиумите на заедничко дружење. Задоволна сум од атмосферата во екипата, тоа е она што ми е најважно. Затоа во слободно време организираме заеднички дружења, добрата атмосфера е пресудна за добра сезона. Нашиот капитен Јаков Пановски е на висина на задачата и одлично со леснотија оди целокупната координација. Ништо не е исклучено. Планирани се неколку засилувања пред стартот на втората полусезона. Никогаш ништо по секоја цена. Она што треба ќе се случи во вистинско време. Ќе уживаме и ќе се надигруваме со сите екипи без калкулации. Во Суперлигата нека влезат најдобрите. Така треба и да биде. Што се однесува до управата, тамо нема да има промени. Гора Печенковски и Драган Трајковски ќе ја предводат екипата, а Блажевска додава дека не е исклучена можноста да се придружи некое ново име во текот на сезоната. Нема промени во управата. Горан Печенковски и Драган Трајковски, млади но способни тренери, ќе ја предводат екипата. Не е исклучено да се придружи и некое ново име во текот на сезоната. Секако најважниот дел е буџетот на клубот. Претседателката на клубот вели дека е обезбеден буџет соодветен за потребите на лигата. Таа вели дека проблемите доаѓаат од неисполнувањето на обврските на некои карики во системот, но се надева дека тоа ќе биде сега минато. Секоја година тргнуваме советувања и планови некаде по пат, пречки и проблеми, но се надевам дека оваа сезона, поддржани од неколку спонзори, ќе немаме финансиски проблеми. Обезбеден е буџет соодветен за потребите на лигата. Сушност, најголемите проблеми доаѓа од неисполнувањето на обврските на некои карики од системот. Се надевам тоа е минато сега. Подготовките се при крај. Екипата е спремна за стартот на новата сезона која е закажан веќе за утре. Блажевска е задоволна од ангажираноста, сериозноста и пристапот на играчите. Додава дека се уште не ја знаат силата ни плановите на другите екипи, но вели дека со должна почет ќе се подготвуваат за секој надпревар. Доколку Металург избори влез во Суперлигата, без разлика каков ќе биде новиот формат, Блажевска вели дека е сигурна дека за секој од овие играчи ќе има место за наредната сезона, секако дополнително за јакнети со поискусни играчи.
Подготовките се при крај. Спремни сме за стартот на лигата кој е закажан за утре. Задоволна сум од ангажираноста, сериозноста и пристапот на играчите кои како вистински професионалци си ја одработи оваа фаза од сезоната. Се уште не ја знаеме силата ни плановите на другите екипи, но со должна почит ќе се подготвуваме за секој надпревар. Негуваме пријателски односи со сите противнички екипи и тоа нема да се промени. Но на терен мислам дека моите момци се меѓу најдобрите и заслужуваат да бидат дел од елитата, доколку се избориме за влез во Суперлигата. Без разлика каков ќе биде новиот формат, сигурна сум дека за секој од овие играчи ќе има место и за наредната сезона, секако за јакнатиот поискусни играчи. Металург новата сезона од првата машка ракометна лига ја отвора на гостински терен против екипата на Партизан.